Штипската библиотека Гоце Делчев од денес е опремена со книги печатени со Брајево писмо. Се работи за проект со кој на слепите лица од регионот им се нуди избор од 27 книги од современата македонска проза и поезија. Заинтересираните може да ги изнајмат овие книги од библиотеката, но и во рамки на проектот за полесен пристап на инвалидизираните лица со библиотечниот фонд, при што книгите им се доставуваат до нивните домови. Ова е прва ваква набавка со поддршка на Министерството за култура на Република Македонија, со тоа што денес успеавме да добиеме 27 наслова на книги од областта на современата македонска литература, како поезија, така и проза. Веќе до понеделник очекуваме да ги добиеме и звучните книги, кои што конкретно ќе бидат наменети за помладата читателска публика, односно за децата. Станува збор за книги кои што се од областта на светската литература, односно од бајките на Ханс Кристијан Андерсен. Од околу 2500 слепи лица во државата, над 600 активно го користат Брајевото писмо. Те имаат потреба од повеќе наслови отколку што во Македонија се издаваат, но за издавачките куќи ова е скап и финансиски неисплатлив процес. Сдружението на слепи лица од Велес од пред неколку години има набавено Браев печатач, кој во моментов е единствен во функција во цела држава. Во нивно издание се и книгите кои од денес се дел од книжевниот фонд на Штипската библиотека, но Сдруженијата и Сојузот на слепите лица во државата прават напори секој битен документ да има така наречено Брајово издание. Наша интенција е секој материјал кој го има на видно да биде достапен за слепите лица. За жал не се пријавува интерес, бидејќи се работи за некомерцијално издавање на книги. Наша интенција е нашиот Браев печатар и секоја општина да има таков печатар со обучено лице кое ќе може да сите оние важни, барем стратешките документи на општините да бидат достапни за слепите лица. Поголем е изборот на наслови во аудио библиотеката наменета за слепите лица, која се користи не само од слепите, туку и од сите кои преферираат слушање на книги. Аудио библиотеката е достапна за секој посетител на веб страната на Сојузот на слепи лица во Македонија, каде се регистрираат над 3.500 слушања на книги месечно. За поздравување владата на Република Македонија, која овозможи над 400 наслови да бидат снимени на аудио формат, тие книги се достапни покрај на цединја, се достапни и на веб страната на Националниот сојуз на слепите на Македонија за онлайн преслушување. Со тоа слепите лица може да дојдат да ја посетат веб страната и онлайн да ги преслушаат книгите. Но таа аудио библиотека не е само наменета за слепите лица, тоа е наменета и за секој оној кој сака да прочита, односно да преслуша книга. Потребата од повеќе книги печатени со Браево писмо во Македонија останува како проблем за слепите и понатаму. Сдруженијата и Сојузот на слепите сметаат дека доколку секој град набави Браев печатач и покри скапиот процес на издавање на вакви книги, нивниот број ќе се зголеми, со што ќе порасне и бројот на активни читатели од редот на слепите лица.